Во финалето на Макфест годинава ќе настапат 20 наместо првично најавените 18 настапувачи. Организаторите на фестивалот процениле дека има квалитетни вокали кои во полуфиналињата сепак не успеале да дадат сѐ од себе. Затоа ќе добијат втора шанса вечерва. Финале влегоа 20 песни, 18 беа најавени, меѓутоа по правилникот на Макфест, дирекцијата на фестивалот има право да вметне уште две песни, без разлика дали се у прво полуфинале или второ. Се работи за пејачи кои се доста млади, се работи за трема, која не успеа да ја совладаат. Меѓутоа на пробите пеа совршено. Финалната вечер трае подолго од полуфиналните, бидејќи гласовите ќе се пребројуваат веднаш. Почнуваме во исто време, завршуваме малку подоцна со прогласување, пред прогласувањето, односно дури ги броиме гласовите. Имаме шоу програм на Александра Јанева, двократниот победник на Макфест. Високи очекувања за финалето имаат и самите финалисти. Јас се надевам дека и на публиката се допадна како успеав во четвртокот, се надевам дека вечер поубаво ќе успеам и ќе дадам сѐ од себе. Вечерва сум шеста подред. Искрено да ви кажам, ова е едно прекрасно искуство и им посакувам на сите да можат ова да го почувствуваат. Инаку секогаш се надевам на подобро. Јас сум задоволна од мојот настап, но секогаш целам кон подобро. Со вечерашната трета вечер завршува 32-то издание на фестивалот.